Добро вечер. 20 часа термин резервиран за Дневник 2 на телевизија О2. Денеска се пошумуваше Македонија по 14-ти пат. Охриѓани масовно се вклучија во акцијата со која годинава се разеленуваше Орман. И телевизија О2 ја засади својата иднина. За акциите на почетокот на Дневников, а потоа и за останатите актуелности од регионов, земјава, светот и спортот. Започнуваме со најавите. Охриѓани активно се вклучија во акцијата Ден на дрвото за садија својата иднина. Дрвца се посадија и пред телевизија О2. Денеска е светски ден на лицата со хендикеп. Колку често мислиме на нив? Според Transparency International, Македонија најмалку корумпирана во регионов. Охриѓани масовно се вклучија во акцијата Ден на дрвото за садија својата иднина. Во местноста Орман беа засадени 6000 садници, од кои 4000 чемпрес, 2000 јасен. Во акцијата беа вклучени представници од полицијата, пратеници, директори на јавни предпријатија, еколошки друштва, сите граѓани, како и ученици од средните училишта од Охрид. 2 хектари пошумени во местноста Орман. Денот на дрвото и акцијата за садија својата иднина одбележани од страна и на институциите и на граѓаните. Во Орман садеа дрвца пратеници, директори на јавни предпријатија, представници од полицијата, граѓани и ученици од средните училишта. Веде раководителот на ПСЖ Галичица Зоран Недановски истакна дека денес на овој терен се засадија 6000 дрвца од собствен расад, од кои 4000 се чемпреса, 2000 јасен. Раководителот додава дека одзивот за акцијата е голем. Имаше доста интерес од училиштата, имаше од лизничките друштво, имаше од екологистите. Сакам да кажам со еден збор дека одзивот беше добар. Помеѓу присутните кои засадија дрвца денес беше и државниот секретар во Министерството за одбрана Сашо Стефановски. Тој вели дека секоја година зема учество во оваа акција. Особено ме радува фактот што од година во година оваа акција зема се поголем замав и се вклучуваат поголем број на граѓани, додаде Стефановски. Многу е убаво чувството да знаете дека правите нешто што ќе го оставите за наредните генерации. Од таа причина денеска се чувствувам посебно и затоа секоја акција сум присутен на падините, на планините на Република Македонија, за да дадам допринос на нашите деца, на нашите внуци да живеат и да живеат во почиста средина и да дишат почист воздух. Пратеникот Сашо Василевски истакна дека сака оваа акција да придонесе за чиста животна средина. На овој начин со акцијата за садија својата иднина сите ние придонесуваме за зголемување на зелените површини, истакна пратеникот. Еден ден во природа значи многу. Овие резултати нема да се видат утре, овие резултати ќе се видат за 10 до 20 години, која ова држава во прогрес ќе биде зелена, чиста, еколошка. Директорот на јавната здравствена установа Обшта болница Охрид Љубен Арнаудов смета дека нивото на свет за зелените површини и зачувување на околината треба да преовладува во текот на целата година. Едногласен е и Арнаудов дека оваа акција од година во година зема се поголем замав и особено радува фактот што и најмладите се вклучуваат во истата. Граѓаните да не чекаат само акции, него и сами кога ќе имаат прилика сами да придонесат, зашто нашата држава си ја градиме самите ние. Климатските услови кои нашето поднебие ги има се идеални за садниците јасен и чемпрес, кои денес беа засадени. На еден хектар беа засадени по 3000 садници. Од досегашното искуство, овие садници во најголем број успеваат. Телевизија О2, вклучувајќи се во акцијата Ден на дрвото, засадија својата иднина, ја засади својата иднина. Во дворот на нашата ТВ куќа, пред Пладнево, засадивме неколку дрвца. Истите ќе ги негуваме во текот на целата година, а со тоа ќе придонесиме за зачувување и збогатување на зеленилото во Охрид. О2 телевизија активно се вклучи во годинашната акција Ден на дрвото, засадија својата иднина. Пред Пладнево, директор на телевизија О2 и вработените засадија неколку дрвциња во дворот на нашата ТВ куќа, со што давајќи придонес во акцијата, помогнахме во збогатувањето на зеленилото во градот. О2 телевизија ја поддржува кампањата Ден на дрвото засадија својата иднина, како медиумски, така и тимот на О2 се вклучи во кампањата, односно засадивме неколку дрвца во кругот, односно во дворот на телевизијата. И во иднина ќе продолжиме со поддршка на оваа акција и сакаме да упатиме еден апел до најмладите, независно од тоа дали е ден на дрвото или не, да продолжат да ја засадуваат својата иднина.
Сонот за пошумена Македонија преку засадување на еннината се појави во август 2007 година, кога светски познатиот баритон маестро Борис Трајанов поттикнува проект за масовно засадување на голините и опустошени планини. Веќе наредната 2008 година со безрезервна поддршка од владата на Република Македонија и надлежните министерства како и општините во Македонија се реализира првата акција од овој проект. Денеска, после 6 години, Македонија ја спроведува 14-тата акција од проектот Ден на дрвото засадија својата иннина под мотото Стоп за катастрофите. Шумите во светот за поголемиот дел од населението на планетата се основа за живот. Тие истовремено се сметаат за најзначајен еколошки систем во поглед на зачувањето на видовите и за заштита од климатските промени. Најреномираните светски медиуми денеска известуваат за акцијата во Македонија, а со тоа донесува меѓународна афирмација за нашава земја. И од Еколошкото друштво Грашница, екологистите зеде учество во акцијата за садија својата иднина. На терен во местноста Орман, членовите на ова друштво садеа садници со цел да се одбележи денот на дрвото. Масовноста која што го одбележува овој настан посебно не радува, истакна од Еколошкото друштво Грашница. Екологистите од Еколошкото друштво Грашница денес засадија дрвца во местноста Орман. Денот на дрвото, посебно како екологисти, го поддржуваме велат од ова еколошко друштво. Сакаме со ваквите акции граѓаните да станат свесни за важноста која зелените површини ја имаат за нас, додаваат од Грашница. Ја поддржуваме акцијата Ден на дрвото и на некој начин ги повикуваме сите наши сограѓани, независно од било каја определба, овој ден да го искористат, да дојдат, да засадат дрво за прци за својата иднина и за своите деца. Членовите на Еколошкото друштво Грашница секоја година земаат учество во акцијата за садија својата иднина. Како екологисти се залагаме за зголемување на свеста за зачувување на животната средина. И наша цел е нашата земја да е еколошки чиста, велат од Еколошкото друштво Грашница. И учениците од Обштина Дебарца се вклучија во акцијата Ден на дрвото за садија својата иднина. Денеска дел од нив садија дрвца во Орман, а дел на голиот простор во близина на училиштето. Денеска не работен ден, но од утре повторно в клупи. Родителите и учениците се жалат дека во декември радиаторите се студени, а директорот тврди дека нафта и грејење има. Обштина Дебарца се вклучи во акцијата Ден на дрвото за садија својата иднина. Учениците од основното училиште Дебарца и професорите садеа дрвца во дворот на училиштето и во селото Орман. Директорот вели дека учениците од мали нозе ги учат на екологија и на тоа што значи да се засади едно дрвце. Локацијата ни е одредена од Министерството за шумарство и е во селото Орман дел од учениците, а дел од учениците ќе пошумуваат во регионов одред на подрачија на училиште во Белчишта локално. Од утре учениците на редовна настава. Родителите реагираат дека децата учат во студени училници. Велат дека грејење во декември има само до 9 часот наутро. Спротивно на ова, Димовски тврди дека грејење има, а со тоа и атмосфера за работа. Оваа година има незаштедена нафта за почеток на грејната сезона, а и моментално немаме никакви проблеми, пошто имаме набавено веќе нафта за воднарениот период што следи. Централното основно училиште со седиште во Белчишта покрива уште 11 подрачни основни училишта кои се наоѓаат во општина Дебарца. За учениците кои доаѓаат од другите соседни села да следат настава во ово основно училиште, има обезбеден превоз кој е тековен и без никакви проблеми, вели за ОД2 директорот на основното училиште Иван Димовски. Познатата српска музичка звезда Зелјко Јоксимович, кум за водици за 2015 година за најмасовната верска манифестација во регионов. Неофицијално Јоксимович сам се пријавил за кум за манифестацијата. Со него кумството ќе го дели и бизнесменот Зоран Милевски, кој што бил пријател со Јоксимович. Во Охрид оваа вест не е официјално потврдена, но извори, блиски до Сдруженијето Богојавление, вела дека речиси е сигурно дека српската поп звезда ќе биде еден од кумовите на водици во Охрид. Како што дознаваме, Желјко Јоксимович минатата година бил за водици во Охрид и бил воодушевен од манифестацијата. Конечната одлука за кумството за Богојавление ќе биде донесена утре на седница на Сдруженијето Богојавление, која што традиционално се одржува на 4. декември.
Македонија активно се бори против корупцијата. Земја во 2006 година на листата на Transparency International успеала да напредне за цели 42 места. За успешната борба со корупцијата потврда даваат и извештаите на State Department, од каде Македонија е во првата најака група. Република Македонија е една од највисоко рангираните земји која се справува со корупцијата во регионот за 2014 година според истражувањето на Transparency International. Според листата која ја објавија, Македонија оваа година има напредок од 3 места. Во моментов се наоѓа на 64-тото место зад Хрватска и Словенија, а зад нас се Турција, Бугарија, Романија, Грција, Црна Гора, Србија, Босна и Херцеговина, Албанија и Косово. Напредокот на Македонија од 2012-та навака за цели 5 места значи дека земјава во моментов е најмалку корумпирана во регионов. Од земјите во регионот во однос на претходната година назадување за неколку места бележат Хрватска, Турција, Црна Гора, Србија и Босна и Херцеговина, додека пак напредок бележат Словенија, Македонија, Бугарија, Грција, Албанија и Косово. Романија 2 години поред останува на 69-тото место. Transparency International констатира дека корупцијата останува сериозен проблем во светот. Апелира да бидат преземени глобални мерки против неа и појавите што ја подтикнува, како што се перењето пари, нелегалното политичко финансирање и нетранспарентно работење на државните институции. Лицата со инвалидитет имаат потреба од помош секој ден. Граѓаните и општината треба активно да се вклучат со своите активности во решавање на нивните проблеми. За таа цел денеска во дневниот центар Зраци беше одбележан денот на лицата со инвалидитет 3 декември. 3 декември ден од големо значење за сите кои се грижиме за лицата со инвалидитет. Секоја година го одбележуваме овој ден со цел да анимираме јавноста со проблемите и потребите на овие лица, но и со конкретните проблеми на дневниот центар Зраци, вели дефектологот Зоран Костадиновски. Морам да кажам дека секогаш сме имали поддршка од сите граѓани, институции, луѓе во овој град и овој ден некако сеќаваме потреба на сите нив да им речиме, но фала. За нас е то големо, на некои со нека мала пригода, пристојна пригода. Проблемите се постојани и континирани. Општина Охрид се стреми на различни начини да помогне во надменување на сите тековни и нетековни проблеми. Имаме свои програми за помош на лицата со инвалидитет. Во делот на вработувањето на потребни кадри за работа со овие лица, материјалните, образовни и дигитални потреби. Постојат начини и средства преку кои можеме да им помогнеме на овие лица. Во делот на дарувањето на образовни помагала, компјутери, телевизори и друга опрема која им е многу потребна, а истата не ја користиме, вели заменик на градоначалникот Ангел Јанев. Така да апелот е да сите оние кои што имаат дома дело дома информатичка технологија пред секој што може да се искористи, не е можеби најнова, меѓутоа има година 2, 3 или 4, ако што не се користи, слободно нека се јават во Центарот за социјални грижи, во Црвен Крст, нека се јават директно овде во Зраци, нека се јават во Обштината, нека се јават во Лајонс клубовите, нека се јават во Ротари клубот, нека се јават секаде онаму каде што можат, сакаат или познаваат некој. Лицата со инвалидитет се дел од нашиот живот и нашето секојдневие. Нашата цел е да им помогнеме на истите, вели председателот на Лајонс клубот Климе Шешовски. Сите оние проблеми кои што и денеска ги анимира и во својство домакините ни кажа, ќе видиме тука да помогнеме и се надевам дека ќе видиме она затоа што сме и со сродни. Бидете хумани, не само денес. Дарувајте и помогнете им на лицата со инвалидитет. Секогаш кога тоа им е потребно. Да ја покажеме хуманоста на дело. Во сабота на терасата Аквариус се организира хуманитарен настан. Собраните средства ќе се донираат на дневниот центар за раци. Со оваа акција сакаме да го одбележиме 3 декември, меѓународниот ден на лицата со инвалидитет, велат собствениците на Аквариус. Во акцијата учество ќе земат познати личности од градов кои што од 11 до 14 часот ќе бидат келнери и шанкери. Да помогнеме таму каде што е најпотребно. Терасата Аквариус во спонтан муабет со редовните гости дојде до идеја да организира хуманитарен настан за да им се помогне на лицата со инвалидитет. Впрочем, денешниот ден е светски ден на лица со инвалидитет, па така и дојдовме на идеја да се обратиме на повидни и познати личности во градов на кои им ја објаснивме нашата замисла, вели Михаил Мишев, еден од собствениците на Аквариус. Докажуваме на еден начин дека луѓе од различни вокации, од различни политички партии, дури спротивставени, може да бидат сплотени со една заедничка идеја, водилка, која ќе придонесе оваа акција да добие правилен одзив.
Сите личности кои ги контактиравме со восхит ја прифатија идејата да дадат свој мал придонес за да се помогне на дневниот центар Зраци. Келнерите и шанкерите во Сабота ни се од најразлични фели. Од политика, новинарство исто имаме и представник од вашата телевизија која и медиумски го поддржува овој настан, додаде Мишев. Средствата ќе бидат донирани, ви кажав, значи, во хуманитарниве цели, согласно денешниот празник, а го одбравме денот Сабота, од разбирливи причини, од практични, сметаме дека луѓето се по-слободни, помалку обврски имаат со тоа да се добие едно поголема посетеност на самиот настан. Хуманитарниот настан ќе се одржи во Сабота од 11 до 14 часот. Одбравме да е викенд бидејќи сметаме дека само тогаш луѓето се послободни. За прв пат организираме ваков настан за кој се надеваме дека ќе имаме позитивен одзив и ќе продолжи и во иднина, навели Мишев, еден од собствениците на Аквариус. Бидете хумани и посетете ја терасата Аквариус во Сабота, додава со собственикот. Спортски надпревери за лицата со инвалидитет. Членовите на мобилност денеска беа вклучени во активности поврзани со спортски надпревари. Настанот го организираше Сдруженијето на лица со телесен инвалидитет на Охрид и Деберца мобилност. Охрид 1988. Дел од настанот беше соработката со болницата Свети Еразмо. Спортски надпревари со ривелен карактер на инвалидизираните лица од сите здруженија од општините Охрид и Дебарца денес се одржаа по повод Светскиот ден на лицата со инвалидитет. Беа опфатени повеќе спортски дисциплини: шах, пинг-понг, домино, табла, пикадо и стрелање со воздушна пушка. По надпреварите на лицата им беа доделени дипломи за прво, второ и трето место од страна на заменик на градоначалникот Ангел Јанев и претседателот на Лајонс клубот Климе Шешовски. Во склоп на денешната програма беше одржана и презентација за примена на современа CAD-CAM технологија за лицата со телесен инвалидитет. Со јавната здравствена установа Свети Еразмо од Охрид веќе подпишавме меморандум за соработка и една од точките, односно од обврските од тој меморандум што произлегува, веќе започнува денес. Болницата не излегува во пресред секогаш кога имаме потреба од помагала, на што сме и многу благодарни. Сакам да упатам апел до сите граѓани дека како здружение и како лица со инвалидитет постоиме и живееме 365 дена во годината. Ги замолувам и овде овие присатни, и јавноста, и институциите да не се сеќаваат на нас само денес и да не заборават утре. Ние треба да живееме и другите денови, значи да сватат дека ние сме дел од ова општество, имаме своји потреби, своји барања, своји проблеми и дел од тие проблеми да ги споделат и институциите и јавноста да ги сподели со нас. Задоволни сме од соработката и со општината и се надеваме дека во иднина ќе успееме да ги решиме сите проблеми и да ги реализираме сите наши потреби, додаде го Лабовски. Во дневников вести и од регионот и од светот, Мајданпек окован во мраз. Председателот на Српската општина најави можна евакуација на жители од градот доколку не биде саниран дефектот на системот за доставување на електрична енергија. Радикални исламисти упатија сериозни закани дека на католички Божик ќе бидат нападнати пет патнички авиони кои што ќе се обраќаат на најважни воздушни линии во Европа. Жителите на Мајданпек по 48 часа постепено добиваат струја, бидејќи Електросрбија ги стави по напон трафостаниците во градот. Поради невремето и падот на далеко водот, овие два дена немаше струја, грејење и вода, а комуникациите на мобилната телефонија беа можни само преку мрежата на Теленор. Според Радио Телевизија Србија, дефектите овие денови се нижели еден по друг, бидејќи временските услови беа мощни, тешки, соледен дожд и силен ветар. Инаку пред планине во РТ се објави дека властите најавиле евакуација на граѓаните, доколку ни денеска градот не добие струја. Температурата се движи по нулата, а замрзнатиот дожд преминал во снег. Во Мајданпек почна да пристигнува и помош од храна и вода. Радикалните исламисти се закануваат дека на денот на католички Божик ќе нападнат пет патнички авиони на најважните воздушни линии во Европа. Безбедносните служби во земјите на Европската унија сериозно ги сватиле заканите на џихадистите, па на големо се размислува за воведување на строги мерки како забрана за внесување на рачен багаж во комерцијалните летови, бидејќи е познато дека терористичката организација Ал-Каеда е искусна во производство на неметални експлозиви кои се носат скриени во мобилни телефони, таблети и слични апарати. Заострувањето на контролите на аеродромите бара практични потези кои би ја пореметили досегашната практика и значително ќе го забави и отежна авиосообраќајот.
Заканите за терористичката акција е насочена кон главните европски дестинации, а ова тврдење дополнително добива на тежина, имајќи ја предвид неодамнешната изјава на британската министерка за внатрешни работи Тереза Меј, која нагласи дека на Велика Британија и се заканува најголемата опасност од терористички напади во историјата. Насилството врз жени представува најсериозен проблем. Во светски рамки страда секоја втора или трета жена. 99% извршители на насилството се мажи, а најчести жртви се жени, мајки или керки. По тој повод денеска во Охрид се одржа трибина на тема «Стоп за насилството врз жените и девојчињата». Овој настан се одржа под покровителство на Советот на млади, кој што со тоа се приклучи и даде свој допринес кон глобалната кампања 16 дена активизам да ставиме крај на насилството врз жените и девојчињата сега. Денеска во Охрид се одржа трибина на тема «Стоп за насилството врз жените и девојчината». Овој настан се одржа под покровителство на Советот на млади, кој со тоа се приклучи и даде свој допринес кон глобалната кампања 16 дена активизам да ставиме крај на насилството врз жените и девојчината сега. Како што истакна Павел Донески, член на локалниот Совет на млади, за овој проблем потребно е поголемо вклучување од целата стручна заедница. Потребата од овој настан за организирање на една ваква трибина ја наоѓаме во подигнување на јавната свест за различните форми на насилство врз жените и девојчињата и всушност со ова сакаме да упатиме на една јавна дебата за потребата од третирање на овој голем и сериозен проблем. Целта на овој настан е да потикнеме поширока дебата околу ова прашање и да ги намалиме негативните реперкусии од овој проблем, додаде Донески. Се надеваме дека со ова дебата, односно оваа трибина, ќе ја потикнеме и пошироката дебата во локални рамки и ќе придонесеме кон соодветно третирање на овој проблем и во иднина да се намалат оние негативни реперкусии кои што произлегуваат од овој проблем. Насилството врз жени представува најсериозен проблем. Во светски рамки страда секоја втора или трета жена. 99% извршители на насилството се мажи, а најчести жртви се жени, мајки или кирки. 16 дена активизам траат до 10 декември. По тој повод ке се одржат бројни форуми, дебати, културни представи, како и марш со цел да се намали насилството. Марко Блажевски на Мундијалот во Катар го сруши рекордот на охридскиот пливач Александар Маленко. Блажевски трката на 200 метри ја исплива за 1 минута 49 секунди и 8 стотинки, со што го подобри повеќе од половина рекордот стар 20 години. Покрај оваа вест во спортскиот блок од Дневников минути и за одиграните фудбалски надпревари во Англиската премиер лига и возбудувањата од НБА лигата. Синоќе во Англиската премиер лига се одиграа 6 надпреварот во наредното 14-то коло. За одбележување се триумфите на Манчестер Юнайтед и Ливерпул. Црвените ѓаволи на надпреварот одигра на Утрафорд Славија против екипата на Сток со резултат од 2:1. За четвртиот триумф во низа се погрижија Фелаини и Мата, кои беа стрелци на головите, единствениот погодок на Сток беше дел на Ензонзи. Со овој триумф екипата на Вангал полека, но сигурно излегува од резултатската криза во почетокот на сезоната. Значен триумф забележи екипата на Ливерпул, која на гостински терен славеше против тимот на Лестер. Домашната екипа поведе со автоголот на голманот Миноње, но во продолжението на надпреварот тимот на Ливерпул заигра подобро со головите на Лалана, капитенот Джерард и Хендерсон и ја обезбеди победата. На преостанатите 4 надпревари беа постигнати следните резултати: Барнли Ньюкасел 1:1, Свонци Квинс Парк Ренджерс 2:0, Кристал Палас Астон Вила 0:1 и ВБА Вескем 1:2. Денеска преостануваат уште 4 средби од Англиската премиер лига. Лидерот на табелата Челзи го пречекува Тотенхем, Сандерленд ке се сетне со Манчестер Сити, Евертон со Хал, додека во северен Лондон Арсенал го пречекува незгодниот Саутемптон. Саутемптон
Синоќа во продолжението од НБА лигата се одигра уште 10 надпревари. Екипата на Атланта на нашиот Антик направи пресврат против екипата на Бостон, победувајќи ги со 109-105. Перо Антич имаше значителен учинок во победата на Аталанта над Бостон, постигнувајќи 10 поени, асистирајќи во неколку случаи, 3 скока и неколку блокади. Кајл Корвер беше најпрецизен кај Астревите со 24 поени, додека најрасположени кај гостинската екипа беа Джеф Грин со 25 бода и Джаред Салингер со 22 поени. Кливленд тесно дојде до победа над Милвоки, победувајќи ги со 111-108, а додека Нью Орлеанс ги освои потребните бодови, победувајќи ги Оклахома Сити со 112-104. Феникс исто така беше успешен од Индиана Пейсерс со 116-99, а Голден Стейт тесно ги нанижа потребните бодови против Орландо Меджик, победувајќи ги со 98-97. На гостински терен победи остварија уште 5 екипи. Лейкерси ги совладаа Детройт Пистонс со 106-96, додека Бруклин Нетс ги освои бодовите против Нью Йорк Никс 98-93. Во продолжението во Чикаго, Далас ги совлада Биковите со 132-129, а Портланд беше успешен од Денвер со 105-103. Торонто сигурно ги освои бодовите во Сакраменто, совладувајќи ги со 117-109. Обичајано на крајот од дневникот на од 2 минути за временската прогноза. Евеа прогнозата за деновиве. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за дневникот 2 на О2. Останете на оваа фреквенција. Пријатна вечер со програмата на телевизија О2.